Поради бруталното убиство на нивниот колега, матичните лекари од приватното здравство, протестно од 12 до 16 часот, во понеделник нема да работат. Сдруженијето на приватни лекари е згрозено од ваквиот грозоморен чин. Овакво нешто нели не се случило, да е матичен доктор убиен во кругот на нели на своето работно место. Се работи за колега кој што е 67 години и останал посветено и професионално до последните денови, нели, додека можел да работи, да пружа здравствена помош и да го лекува својот народ, кој и оние пациенти кои што му верувале. Овака е страшна загуба, нели, за семејството, за нас како здружение, за амбуланта, еве една уништена каде што сестрата сигурно ќе остане без работа. Зошто лекарите и останатиот здравствен персонал се се повеќе жртви на насилство? Заради тоа што се најблиску контакт со народот, а во тој народ има секакви, повторно ќе кажам, бројот на пациенти кои што се под антидепресиви, под седативи, имаме огромен број на пациенти кои што се зависници, кои што, значи, кај нас секаква патологија се третира. Буквално сета медицина е кај нас, а после тоа ние правиме тријажа, во зависност од состојбата на пациентите, ги тријажираме, ги препраќаме, но не често гневот, нели, револтот, нивната нестабилност психичка или било што се изразува, нели, во на ниво на примарни амбуланти, бидејќи се најдостапни. Чолакова потенцира дека по серијата напади врз лекарите, вчерашното убиство е кулминација на загриженоста за нивната безбедност. Така да, во знак на револт, во знак да го подигнеме гласот дека со години кога велиме треба закон за докторска дејност, заштита на овие лица, мора да се грижи друштвото за да ги заштити овие лица кои што спасуваат човечки животи, кои што 80% од услугите ги примаат. Кај нас има секакви пациенти, зависници, психички болни, нестабилни, во афективни состојби идат. Така да, здравствените домови мора да имаат професионално обезбедување кое што ќе биде на својата задача, нели, на највисоко ниво. Бруталното убиство според полицијата, 67 годишниот лекар со убодни рани е пронајден во собственото возило Kia на паркингот пред поликлиниката Железара. Според пријавеното, го наше неговите синови кои почнале да го бараат откако не се вратил дома од работа.